Локалната самоуправа на Виница ќе го дополнува площадот Ангел Винички со нова урбана опрема. До почетокот на есента, просторот треба да добие естетско разубавување и поголема функционалност од аспект на одмор на посетителите. Според планските документи што јавно се достапни, предвидено е да се потрошат околу 6500 евра од општинскиот буџет за поставување два летниковци на площадот. Се работи за објекти изработени од дрво со предложен изглед што треба да се вклопи во околниот амбиент. Секој од летниковците поотделно треба да обезбеди простор за седење за најмалку 15 луѓе, а користењето природни материјали е надополнето со покрив за кој покрај дрво е предвидено да се употреби и шиндра. Двата летниковци ќе имаат украсна ограда и соодветна заштита од влијанието на временските прилики. Јавниот тендер за избор на изведувач на градежните работи веќе е завршен и доколку се помине според планираното, се очекува во рок од 1,5 месец двата објекти да бидат поставени на площадот Ангел Винички.